Përshëndetje të gjithëve, mirë se edhe në emisionin pasqyra e shëndetit. Persona që vuajnë nga sëmundjet malinje janë persona që janë në një rrezik më të lartë për të prekur nga virusi korona. Pikërisht sot do të flasim për këto persona se si duhet që ta marrin terapi. Në një kohë kur të gjithëve na sugjerohet që të rrim në shtëpi, ato duhet të dalin për të shkuar në Klinikën Universitare për të marrë terapinë e caktuar. Si të veprojnë në këtë rast dhe në çfarë komunikimi në çfarë niveli duhet të jetë komunikimi i tyre me onkologun, derisa gjithë kjo situatë me pandemin të kaloj. Në një lidhje direkt të Skype do të kemi drejtorin e Klinikës Universitare të Radioterapisë dhe Onkologjisë, dr. Nino Vasev. Dr. Vasev, pozdrav i dobrodošli v našата emisija v Alsat. Hvala što me pokaniste. Ние задоволство да разговараме за лицата кои се изложени на најголем ризик, би кажала, заради нивниот имунитет во целата ситуација сега со пандемијата. Да, прво да честитам Рамазан, почеток на рамазанските пости кои завршуваат со барам на сите и пациенти и сите наши граѓани од муслиманска вероисповест. И мене ми е драго што овој вирус уствари целиот свет не убеди сите нас дека уствари нема раси, нема нации. Ние сме сите луѓе со наши убедувања и симпатии, но пак сме луѓе. Да, тоа е вистина, ви благодарам. Докторе, да ве прашам, како се соочувате вие со целата ситуација со вирусот корона? Па, веќе на нашиот институт, можам да кажам, веќе месец и пол, од првите денови на самата криза, значи ние воспоставивме дежурна и редарска служба на институтот влегуваат само пациенти. И следната недела веќе употребивме да имат они маски при влегување. Многу од нив нема, но за сите не имавме некоја, не само и донаци, имавме нешто маски у резерва. Па првата недела стварно бевме добис бар со маските да може да даваме и на пациенти. Но веќе како што идеше кризата, кога првиот пациент мислам се заболи и веќе бевме многу предпазливи. Но сега еве веќе после колку е тоа 50 дена сигурно, од кога ова почна толку тоа брзо иде да ја искрено сега кога видов кој датум тоа сме почне, тоа мене ми изгледа како пред 2 години, толку деновите ни изгледат малце подолги, пошто сме сите предпазливи. Веќе имаме и наши заболени, десетина вработени, кои се 3 доктори, 3 сестри, значи имаме транспортерки, чистачки, но за сите тој број не се зголеми многу брзо, него беше постепено за овие 2 недели зголемуван до прошлата недела. Денес добивме тестирање за одминатата недела, исто за една сестра, која многу интересно во систина беше позитивна, но во Институтот за јавно здравје добивме негативен навод за неа, но сепак од предпазливост она ќе остане дома, како епидемиолошката служба наложува. Инаку, морам да ги пофалам епидемиолозите, организацијата и Министерството за здравство, колку устои епидемиолозите кои ме контактира, колку то професионално, значи они прават анкета со сите тие што се заболени, нивните контакти, нас не обавестуваат, а и нив ги обавестуваат, куцаат налози и ги испраќаат на сите тие со мобилни телефони што беа во контакт со тие лица и постојат лица со висок, среден и низок ризик. Значи само лицата со низок ризик може да дојдат во обзир во некој случај да ги замениме со за среќа сменското работење кој го уведовме од првиот ден. Значи една екипа седи дома и на чистачки, и на сестри, и на технолози, и на доктори, и на сестри. Ако се разбои некој од таа екипа, значи дојде цела екипа се менува од другата смена. Значи тоа беше добро што самиот почеток го воведовме и тоа понатаму беа и насоки од Министерство за здравство што многу мислам дека ова целото можда и на народот и на нацијата да имаше многу отпор од тоа седење дома. Ја веќе 6 дена, 70 дена, значи на Фейсбук и од Италија, кога почна веќе пишувам stay home, седете дома и на албански, на сите јазици, да луѓе разберат дека тоа беше единствениот и најбрз одговор и најсигурен одговор не само за целата популација, него и за нашите онколошки пациенти, кои, знаете, спаѓаат во една пофрагилна група на
пациенти, не само за вирус, него за било која друга болест. Да. Но пред да поминеме кај онколошките пациенти, каква е здравствената состојба на сите тие, на целиот медицински персонал кој е веќе заразен со вирусот корона? Дали имате некакви информации? Да, за сеќа, да, како не. За сеќа, значи, денес баш контактирав со докторот кој е на инфективна клиника, многу добар. Значи, има само лесни стомачни тегоби, температурата му е контролирана, беше добар и ми кажа дека маце со стомакот има проблеми, за сеќа дишењето му е добро, он е солиден, веќе тоа е колку, он пред 10 дена, знаеме неговиот наод. Значи, веќе се поминати 10 дена од симптомите појавување и се стабилни и мислам со среќа да кажам и за него и за првата транспортека наша, која беше нашата прва заболена, у 8 септември, која беше примена во 8 септември. Болницата е добра. Другите се сите на домашно лекување. Откако се потврди дека се позитивни и некои лица од медицинскиот персонал, дали воведовте некакви поригорозни мерки или истите мерки се од почетокот на пандемијата? Значи, самите мерки, за сеќа Министерството за здравство ги донесе и министерот на самиот почеток од ова пандемија сега веќе јасно е, но тоа беа само знаци на беше дебра, значи беа почетоци, луѓе се уште не беа толку спремни, но веќе тие мерки беа многу брзо воведени, мора да признам, и тие мислам дека спасија голем број од луѓе да не дојат не само на клиниките и на инфективната клиника и во 8 септември, него воопшто во болниците да не дојдат. Инаку тој и целата цел на овие сите ги викаме превентивни мерки на здравствена заштита се тоа да не се преоптовари здравствениот систем. И ние мислам стварно го избегнавме таа нагла крива експоненцијална која можеше да ја преплави болницата, не само наша, и да не стварно покоси, и за среќа тоа го избегнавме. Секако. Докторе, да поминеме малце кај лицата кои страдаат од малигни заболувања. Зошто се тие најзагрозени во оваа ситуација и ако се заразат, во случај на зараза би можел да се соочат со потежок тек на болеста? Па видите, самите онколошки пациенти земат и терапија, дали е тоа хемотерапија, имунолошка терапија, дел од нив се на зрачење кај нас секојдневно. Значи, нашиот систем на работа воопшто него сменивме, значи нема пациент онколошки кој нема да биде примен, кој треба да му биде дадена било каква зрачна или хемо или имуно или таблетарна терапија. Значи, само се одложени пациентите во соработка со нив и со нивното евојање кои треба да дојат на контрол, на обични редовни годишни контроли, кои може да се одложат за некој период, сигурно, ако се пациенти во стабилна и здрава општа состојба. Но самите пациенти, немојте заборавите, кај нив знаат дека поминуваат една тешка фаза од болеста, кај нив постои маце и страв, маце поизразен страв, и сигурно имунолошки систем е во значителна мера нарушен, сигурно не до толку да они не можат да функционираат нормално, но сигурно, знаејќи дека поминуваат низ една фаза на терапија и на сите тие третмани, мислам дека и фамилиите нив ги заштитуваат малце повеќе и тоа е можеби и тајната зашто до сега ни еден онколошки пациент додека кај нас се нема разборен, веројатно и они се многу попредпазливи. Мој совет за сите нив е да ги само следат мерките на владата, значи да не искачат без потреба стварно во овој период. Ако некогаш во живот можете со одбрана да победите напад, тоа е овој пат. Значи, тоа може италијанскиот фудбал катанаджо, нели, одбраната стално победуваше, но вие седите дома и ја победувате болест. Ова во историја мислам дека и многу потешки случаи имале на поплави, на природни катастрофи, кај што луѓето беа и без струја, и без вода, и без храна. Мислам дека само мирно, следејќи ги сите препораки, со полека олабавување на овие мерки, но со задолжителна дистанца. Значи сега гледаме, дури кај нас тој кластер, дека се тоа луѓе што заедно јаделе, заедно пиеле кафе, значи го гледаме дека блиските контакти и без маска, значи се главните причина и кај нас за ширење кај трите доктори. Да.
Doktore, kako se odvijeva celата комуникација на онколошките пациенти со нивните онколози? Дали се во постојана комуникација, дали им препорачуваат нешто? Ја морам да кажем, вчера министрот го кажа да многу добра идеја дојде од Министерство за здравство и министрот за поефикасно и помалку изложување на пациенти на овој опасен вирус. Значи да се супкутна терапија, која во голем процент се дава кај нас, значи на повеќе одделенија, да може да се дистрибуира по самите градови. Значи, ние знаеме во Македонија за сеќа имаме 3 онколошки центра, имаме Штип, Битола и Тетово. Скопје, значи, се подразбира, тоа се 4 центра, кај што можеби они не се разработени, освен Битолскиот, како што очекуваме во иднина да биде, но тие се центри со онколози, што имаме кај нас завршено, значи специализирано, кај што можат со помош на наша сестра, наше возило, достава на тие лекови, значи да се даде таа безбедна супкутана терапија, пошто верувате и по-безбедна терапија од супкутаната за онколошки болни во овој момент нема. Толку е таа безбедно давање, да не мора да доаѓа до Скопје со превозни средства, со паркирање, со контакти. Значи, ќе се избегнат бар на еден пациент 10 контакти во тој ден, само со давање на една терапија, која иде обично на 4 недели, но имаме и терапии што идат на 3 месеци супкутани. Ние правиме додатни напори во соработка со Министерството за здравство за таблетарната терапија да се достави до сите во Македонија онколошката таблетарна терапија што им е потребна. Дали веќе почна со оваа препорака? Знам, слушнавме дека се препорачува таблетарната терапија да им оди до дома на пациентите. Да, веќе правиме спискови, утре ќе бидат готови 90% од сите спискови, сигурно ќе се јават и луѓе кои моментално не само што не се јавиле, ние ги имаме во нашата евиденција, имаме нивни мобилни телефони. Во текот на овој викенд, утре, ќе ги исконтактираме сите и ќе организираме посебно на многу ранливите, баш ден се јави пациентка која нема кој да ја донесе до Скопје за да земе таблети. Значи не постои од посоман и ми се јави дали може да организираме. Тоа беше и кажа дека сме баш од тек на таква организација, значи запишени се сите тие вулнерабилни пациенти со полоши социјални случаи, но имаме и од Скопје многу пациенти кои живеат сами дома, кои се плашат да искочат и кога им кажеш пратете некој од фамилија, вика немаме, сите се во странство. Значи да не забораваме, имаме стари луѓе кои си имаат таблетарна, постари луѓе, кај што цела фамилија им е селена, не се тука или се од други градови, па има полициски час, па можда не можат да се организираат. Така да правиме една обсежна список на тие пациенти, да се одеднаш достави во главните центри, дури и со помош на Црвен крст и со помош од сигурно помош ќе има од некоја компанија да ни помогне за тоа, може би за достава до самите пациенти дома. Значи тоа мислам дека ќе успееме за следните 2 недели да ги реализираме сите. Има исто и број, можам да ви кажам и мобилен број на кој може да се јават било кој пациент. Секако повелете. Еве го 078 364 629. Тој телефонот е овие на страната на Министерство за здравство за онкологија. Тој телефон секој ден отворен од 10 до 12, но и после тоа за пациенти кои сакаат да добијат информација во врска со моменталната ситуација, нели, ќе прочитат новина на онкологија, имало случај на доктор, заболен, сестра, па се малце уплашени и ние сме тука да ги малце, да им објасниме како тоа да го направат, да не се плашат, дека таа екипа која била забоена не е веќе тука, тие ќе дојат по епидемиолошката анкета и правилата, точно на датум како што е пропишано. Секако. Доктор Васев, ќе одиме со кратка пауза за реклами и се враќаме повторно заедно да го продолжиме разговорот за сите, како тече целата терапија за тие со зрачење, хемотерапија и така натаму. Останете на линија. Шкапутаме пр пак част публицитет, рекнеме пас пак.
Jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit të shëndetit dhe në këtë pjesë të fokusohemi se çfarë kujdesi duhet të tregojnë personat që vuajnë nga ndonjë sëmundje malinje në këtë kohë pandemie. Në një lidhje virtuale Skype kemi Dr. Nino Vasev, direktor na Universitetska klinika za onkologija i radioterapija voskopje. Dr. Vasev, imam mnogo pacijenti koji продолжуват со зрачење, хемотерапија, koji ne može celata terapija da se odviva во домашни услови. Дали што би им препорачале на сите тие лица? Па, знаете, препораките, значи, и на Министерство на здравство, на самиот почеток, а после следа много интересно и препораките од Европското друштво на медицинска онкологија, сега гледаме и на америчките, и на сите онколошки друштва заедно, дека уствари онколошката терапија не треба да се одлага, посебно за има случаи кај што она може да се скрати у последни случаи, кај што е дозволено ради природата на болеста и науката дозволува во некои случаи да ги циклусите продолжите, да кажем, на 4 недели, а негде можете, ние сега таблети даваме за 2 месеци, 3 месеци, значи да 2-3 месеци не треба да доаѓат пак кај нас. Значи, зрачењето си иде како што треба, значи се знаат приоритетите, да не идам во детали, значи Европско друштво и на радиотерапија онкологија и на медицинска онкологија даде препораки во случајот на ова кризата COVID-19, болеста COVID-19 и кризата која го зафати неверојатно ама целиот свет. Значи, онколошки случаи сигурно си имат свој приоритет, па не можеме ние да запоставиме онколошката болест сега поради вирусот. Сигурно дека ќе бидеме предпазливи, ќе следиме сите препораки, се што е ново ќе го примениме, но дистанцата, седењето дома на тие пациенти надвор од кога ќе примат терапија и маски носење обавезно, заштита на ракавици или мење со алкохол апсолутно, значи ќе во поголем процент од 90% случаи кога се тие пократкотрајни контакти и значи се пациентите безбедни да примат терапијата и да примат зрачењето по сите препораки како што треба. Значи, поважно е да продолжат да ја примат терапијата на време, отколку може би да остане терапијата откако ќе се намали пандемијата или ќе се намали пикот на епидемијата. Онколошката болест само по себе звучи страшно. Тоа е, мислам, и филозофското името рак, како што е дадено на оваа болест, сема нема за историјата ви зборам, е многу интересно пошто го прочитав тоа, значи самото име на ракот е веќе луѓето знаете до 50-тите години на овој век тоа беше табу тема. Мислам да се кажете имаме рак на дојка, луѓето ќе ве анатемиса. И тука само да спомнам за ова стигматизација, што мислам дека веќе и нашата нација полека разбира. Можеби ние не можеме во сите компоненти со европските држави да се споредуваме, но мислам дека нашата нација која веќе оди кон Европа и со датум за преговори со све и која веројатно иднината не само што нас иднината ни во Европа, ние сме Европа. И дури може и канализација и некои работи сме имали пред Европа. Здравството значи ги прати сите препораки светски и европски. Значи анатемисање или стигматизација не само на болниот рак, него и на болниот вирусот сега е апсолутно погрешно. Значи, исто како она што се случи кога доаѓа нашите авиони со луѓе од странство, дури председателот Вучич каже една грешка, му се испушти напред, вика една грешка, што ги прими сите од странство. Па кај да идат тие луѓе? Нели имате само еден дом, живот тој е дома. Ова е мојот дом, значи овде живеам, али живееш во твоја земја, си збориш на твој јазик, зборите на ваш јазик, сите слободи ги имаме, а ги имате само дома. И сега се виде во оваа криза дека сепак има координати кај што сме родени и кај што нашето семе поникнало и ние треба да имаме право да може да ги видиме кога сакаме. Значи стигматизација и на тие што се вратиле од странство, а и на тие што се болни, апсолутно мислам против сите цивилизацијски вредности што секој човек мислам во својот живот, освен што се образува, треба и да ги докаже во животот, значи да ги прати тековините и на литература и на однесување, значи ако викаме добро утро, добар ден,
дали можеме некој кој е болен да го осудиме. А тој се случуваше и на социјални мрежи, и нова, гледам и у Македонија се случуваше, а и во други земји, да ако некој комшија се заболи, па они не му зборат, уште се љути. Чув пример за еден доктор, што се разболе надвор Скопје, кај што имаше големи проблеми со комшиите, со дека е болен, а што треба да направам? Мислам, он држи дистанца и све, ама се разговара работејќи со пациентите. Значи, давам подршка на сите што поминат ова фаза болни од вирусот, дали се дома и во болница, да им посакам брзо оздравување, на онколошките пациенти да не се плашат, во контакт ќе бидеме со сите ни во текот на овие неколку дена, што зимат таблетарни терапии дома, субкутарни терапии, и ги гледаме да организираме во најголем процент да го земат најблиско до местото кај што живеат, во соработка со Министерството за здравство. Секако. Доктор Васев, но има пациенти кои го завршиле третманот и сега треба да одат на редовни контроли, онколошки контроли. Како им советувате вие, да почекат уште малку или мора онколошките прегледи да одат по текот, како што се? Па има точни препораки. Значи, имаме и телефона, и докторите сега треба и сите на сите одделенија кај нас малце да ги дадат и своите можда имейлови и мобилни телефони и све во овој период, за да пациентите полесно комуницират со нив, и тој е мој совет и до мои колеги, и до други доктори и на клиники, тие што се бават со посебни проблематики, да може некако да дојдат до доктор, пошто они пак сакат информација директно од доктор. Значи, пациент се врзува за докторот кој го лечи, и тоа е нормално, и тоа е баш на однос на пациент и доктор, што устаи целата медицина е изградена на тој принцип на доверба. И мислам дека во овој период ние нема никогаш, ни еден доктор во Македонија, сум сигурен нема да остави никад пациентите да бидат оставени сами на цедило, без да можат да имат контакт, без да дојдат до терапија. И да не можат ни од Росома до Дебар да дојдат, ким го однесем од Дебар. Ја само да ги пофалам дебарчани, од таму беа првите поголеми кластери и ова, но тој град докажа како дисциплината, седењето дома, слушање на препораки на Министерството за здравство, може да даеме голема подршка на Дебар. Да, ни дадоа одличен пример. Да, тоа бе одличен пример не за Македонија, за цел свет. Ја почу често одам од Дебар, тој град го сакам и дури многу луѓе мислат дека сум од Дебар и ќе ме кажа вие дебарчаните ли се, пошто Дебар ми е стварно срцето и он е посебен град со посебни луѓе. И начинот, ја пошто ги знам менталитетот, начинот е, значи, седење дома, слушање препораки, кога се поголеми кластери, а ние не знаеме уште кај се гледаме, Куманово се појави пред 2 недели како поголемо жариште, а верувајте, тоа се 3-4 фамилии што се малце шетале повеќе. Што дошло од странство, значи, али сигурно дека учиме на искуствата и мислам дека, значи, како викат, вирусот ги прави правилата. За сеќа до сега вирусот ги прави правилата, али пошто ние ги поштуваме правилата, вирусот ни вика, па добро, да нема да ве напелем толку. Да. Но, докторе, дали имате некаков план, доколку некоја личност која заболува има малигна болест, заболува и од вирусот COVID-19? Дали имате некаков план, како треба да се постапи понатаму? Ние имавме уште пред 4 недели од Министерство и може 5 недели од Министерство за здравство, имавме сите клиники и нашата доби, што да правиме случај да се појави пациент болен од COVID-19. Ние, значи, имаме и соба специјална за такви пациенти, значи, заклучена е, има специјални линии, се обележени до таму, значи, по сите препораки и на Светска здравствена организација и на нашето министерство. И имаме до самиот влез голема соба изолатор со 2 столици и 1 кревет, за случај некој пациент кој ќе дојде на влез, што мериме температура, значи, на дистанца од 5 сантима на сите пациенти ја мериме температурата. Ако некој има поголема температура при влез, одма го ставаме во соба за изолатор, чекаме 15 минути или пола сат, можда трчајќи пациентот се измори или температурата е поголема, и ако има температура, ние
значи го советуваме што понатаму. Но пациенти ако лежат кај нас и добијат, има специјална соба кај што би го продолжили третманот, сигурно нема да останат без третман, но во тој случај ќе биде контактирана епидемиолошка служба и ќе ги следиме тие препораки. За среќа до сега тако пациент не е. Секако. Доктор Васев, во овој момент најмногу од сите времиња на овие пациенти им е потребна и психолошката поддршка. Како се одвива целиот процес? Дали има некаков начин каде тие би можеле да ги контактираат психолозите? Да, има. Имаме мобилен телефон, објавен на страната на Министерство за здравство. Ја ќе ви го кажам уште еднаш, ако ме слушаат. Значи, тој е 071 218 050. Значи, имаме 3 телефони, ова едниот од нив го кажувам само, за контакт со психолошка служба, која во соработка со Министерство за здравство, значи, оформиве мал кабинет за психолошка поддршка веќе пред 6 месеци. Он, мислам, е у фаза на едукација и на работа со, значи, професионален психолог од председателот на Друштвото на психолози на Македонија, кој ги обучува специјално како се постапува, збори и работи со пациентите кои имат потреба, не само пациенти, дел од нивните фамилии имат потреба од контакт со психолог и посебно кога не знаат што понатаму. Значи имаме служба која ги олеснува, а посебно во овој период, мобилниот контакт не е лоша работа. Имаме веќе овој месец, ако ја кажам, над 100 позиви и над 100 разговори подолги од 15 минути на нашите две психологини и нивната, значи, сега менторка Мирјана, председател на Друштвото на психолози, мислам и дека беше на Алсат во емисија кај вас баш. Да, секако беа кај нас и ни кажа како се одвива целиот процес и сега се израдував што луѓето бараат толку многу психолошка поддршка од сите овие повици кои ни ги кажавте. Па на овој телефон што ви го дал првиот за онкологија, ако ви кажам дека тоа се 50 на позива минимум дневно и што е добро што го ставивме тој телефон, ослободивме многу луѓе без потреба да не дојдат до Скопје. Значи да си седат дом. Значи посебно оваа недела што им кажувам дека најголем број од таблетаната терапија ќе им биде достапен до дома. Правиме сега, значи, спискови, сме при крај и ќе ги контактираме сите и никој нема да остане без терапија. Да се надеваме на овој начин и тие да бидат безбедни во своите домови. Доктор Васев, за крајот на емисијата би сакала да ве прашам како може овие лица да се заштитат уште еднаш од COVID-19, дали постои некаква превентивна терапија кај овие лица како е намален имунитетот? Би сакал кај вирусните и тајната зашто немаме ние и вакцина за СИДА е таа мутација на ден денес ние немаме вакцина за СИДА, тоа е исто вирус, нели? Значи, тајната некои вируси во овие мутации веројатно не е се уште откриена. Сигурно многу се знае како што онкологија имаме најнови лекови, имунолошки таргет и све. Сигурно науката после ова што се случи во целиот свет кога застана со неповратни штети у изгубени животи, тоа ми е највеќе жал. Се друго економски може да се надокнади, но животот е толку скапа работа, што еден живот да беше изгубен од немарност, ми е криво што неозбилно, веројатно недоволно интензивно на почетокот некои држави, за среќа не нашата, беа, гледајте што се случува во Италија, малце дадоа некои изјави за дека може на шопинг да се иде или да се ослободи дека тој вирус е смеење или смешка, како го нарекоа. Ми е жал што тамо тие жртви, дел од нив можеше да бидат спасени, иако е тоа теорија, неќам никога да обвинам, никој неќе сигурно некој да почне. Колку се битни стручните лица, епидемиолози, че тие што водат здравството во Македонија и здравствените работници заедно да дојдат до, мислам, нашата епидемиолошка служба и Министерството стварно беа на висина на задача да апсолутно ги дадат параметрите по кои не само ние, него и целиот свет најпримерно работи. Значи, совет за пациентите да, значи, сигурно хидрирање и витамини се нешто што апсолутно го советувам на сите и на себе и на вас и на било кој,
Значи, С витаминот пак би го кажал ко главниот лек. Мојата пријателка Анита Гипсон од Лондон, која го победи ракот. Значи, она дури 10 грама, мислам, дека зима дневно и она е едно од тие баш докази, не само ради тој витамин, дека не е само витамини, него ракот нека се победува и ментално кај нас, треба да зиеме терапија, но и треба да гледаме како една фаза во нашиот живот, кој сигурно не сме ја сакале, но со заедничка помош на доктор и на пациент можеме да дојме до крајот и да овозможиме една правење на хронична болест која ќе овозможи подолготрајно живење и понекогаш комплетно преживување. Така да советот за нив е да стравот сигурно не е лесно да се каже, не се плаши, но стравот веќе мислам дека после 2 месеци би требало да сме малце поумерени, сигурно у стравот. Ако нешто не научи овој страв, да сите бидеме дома, да видиме дека и дома било убаво и дека со тоа се штитиме не само нас, нашите деца, фамилии, постаи, родители што имаме, и дека седењето дома, дистанцата, маската, значи миењето раце, се апсолутно е работи што мислам не само сега за ова криза со COVID, него и цел живот после ова ќе се смени апсолутно. Значи, мислам дека никогаш више овака епидемија од вирус нема да дојде, може ќе има пандемии, но толку ќе бидеме сите спремни после ова, што е најосновното. Значи, најосновно да следиме препораки. И тоа може да беше грешка на некои држави, како Америка, што исто народот во овие случаи стварно гледа авторитети, власта, државата, кои се грижи, кои тука да се грижи за сите нас и ги следи препораките. Значи, и тука неозбилни препораки, како може Трамп, не сакајќи, што кажа дека it's Chinese virus, и каже исто дека е смешен, нешто тој смисол, дека има само еден случај умрен во Нью-Йорк. Да, тоаш беше еден, а сега се 16.000. Да. Овој вирус ни кажа дека не е шега и дека треба да го сватиме сериозно, но да се надеваме дека што побрзо ќе дојде и крајот и можеби понатаму ќе си тече нормално целиот живот. Доктор Васев, ви благодарам уште еднаш што бевте со нас преку Skype и што им дадовте совети на сите онколошки пациенти. Да ги поздравам, да бидат мирни, тука сме за нив, тука сте и вие со вашите овакви емисии, мора да ги пофалам се. Нема да верувате колку медиумите се пратат у Македонија, и вашата телевизија, и било кој пишан, и овој интернет медиум. Да е пофалам вашата телевизија и вас, вашата емисија е гледам и е гледана. И многу значи за луѓе што може немат достап или имат достап до некои информации, малце бидат помирни после ова ваша едукативна емисија. Секако, ви благодарам уште еднаш. Фала ви. Shikues e nderuar, ne me kaq për mbyllim emisionin për sot. Faleminderit që qëndruat me ne, bashkë do rishemi javës tjetër. Deri atëherë, mirë takofshim.